Пациентите, односно секој еден граѓанин, не мора да биде се уште пациент на дерматолозите, треба да прави пред се само преглед. Само прегледот се препорачува да се прави барем еднаш месечно. Кај мажите се зборува во литературата и тоа од праксата е заклучено дека малеген меланом почесто се јавува на регијата на грбот. Кај жените тоа е на долните екстремитети, особено на подколениците. Меѓутоа, тоа не е правило по кое што треба сите да се водиме и да се држиме слепо. Туку секогаш кожата треба целосно да се прегледува, бидејќи малеген меланом може да се најде на било која регија од телото. Дури и во скриени регии, кои ги викаме ние не фотоекспонирани регии, бидејќи УВ зрачењето е најголемиот фактор кој што допринесува до развој на малеген меланом. Се разбира, постојат и генетски предиспозиции, затоа нема да ги оптеретуваме граѓаните со оние детали кои што ние лекарите ги разбираме. Кога доаѓа до диагноза меланом пациентот, тогаш лекарите прават сите оние тестирања и тестови кои што и диагностички процедури за да може да се одбере специфична таргет терапија. Пациентите треба да бидат свесни дека дерматолошкиот преглед, особено ние како дерматолози од терцијарното здравство, каде што се вклучени сите дерматолози во земјата, и тоа е за пофалба, секоја година имаме традиција да правиме и бесплатни прегледи и на клиниките, и во дневните установи каде што работат колегите, и на други, надвор, на терен меѓу граѓаните, за да можеме да подигаме свеста, да им ги дадеме сите информации на пациентите кои им требаат, за да знаат и како да го проведуваат само прегледот и како да препознаат кога некоја промена на телото може да представува малеген меланом. Се препорачува секаде во светот по оние водичи за само преглед, тоа се вика А, Б, С, Д, Е. Тоа значи А, значи симетрија, асиметрија, која што промена како се развива, делува несиметрично. Незините граници не се исти од лева и од десна страна. Border или граници на промената, кои што граници може да бидат нејасни према околната кожа, да бидат нерамни, назабени и така натаму да менуваат боја. Си представува боја, промена во бојата која што пациентите можат да забележуваат се додека прават само преглед. Нели промена во бојата, потемнување, менување на бојата од темно црвено, крварење и така натаму. Исто така Д представува диаметарот, кој што, односно големината на промената, која што може да значи дека промената расте за даден период. Кога промената расте за неколку недели, брзо, пред нашите очи, тоа макроскопски можеме да го забележиме, тогаш таа промена ќе ја прогласиме дека се менува во големина. И Е значи еволуција, развојот на целата таа промена како била на почетокот и како изгледа сега кога пациентот ја приметува или доаѓа на преглед кај дерматологот. Сите овие нешта не мораат да значат дека станува збор за малеген меланом, за да не го исплашиме населението. Меѓутоа, има и други промени кои имаат право да се менуваат со текот на времето, меѓутоа и се бенигни и не представуваат карциноми, меѓутоа сите овие знаци треба да бидат еден аларм за граѓанинот да посети дерматолог.